Министре, штитениците во воспитно-поправниот дом Тетово, каде што се сместени машки деца и девојчињата кои оваа мерка издржуваат во Идризово, од септември минатата година го немаат задолжителното основно образование. Мија беше во посета на двете институции, при што забележавме дека речиси половина од децата немаат завршено основно образование. Оваа година и минатата тоа им е ускратено, се ближи крајот на годината. На што се должи ваквата состојба? Имајќи предвид дека МОН е задолжено за организирање на воспитно-образовниот процес во воспитно-поправните домови во земја. А јас за оваа проблематика имав прилика пред можеби месец дена да реализирам состанок директно со директорот на институцијата, кој беше овде во Министерството и го пријави истиот проблем што вие ми го кажувате. И веднаш побарав информација зашто ова ситуација е заради тоа што јас треба и тие деца да се вклучат во системот и тие се дел од системот. Без разлика на тоа што во сегашната состојба каде што се тие, знаеме дека во многу други земји, развиени земји, образовниот во тие институции има влијание и образовниот процес. Предходно, образовниот процес во истата институција, со податоците кои ги собрав од секторот за основно, конкретно за основно образование, ми се дадене дека предходна година е реализиран со поддршка од UNDP. И после ова информација имав состанок со представници од UNDP и од другите институции. И ние како Министерство имаме доставено барање и мислам дека во најбрзо време ќе се одобрит и ќе продолжит постапката исто како што претходно се развиела во истата институција. Значи, ангажирање преку UNDP. Освен ова, знаеме дека ова учебна година, сега актуелно, кога ние зборуваме, сме во крајот на месец март, почнува април и мај, се разгледани сите други можности, ако можеме да обезведеме и согласности во Министерството за финансии, освен проектот на UNDP. Јас сум сигурен дека за најбрзо време, сега не можам да ветувам кој е тоа најбрзо време, но сигурен сум дека од месец септември ќе се почне во истата институција како учебна година. Но ако можеме нешто да постигнеме и ова што ни е изгубено, со директорот имавме добра соработка, сакам сите начини да ги разгледаме. Некои наставници, професори од основните училишта во овој период што ние, да најме начин како да можеме да се вклучуваат во образовниот процес и тие деца. Позитивен факт ми е дека првичното барање до UNDP ми е одобрено. Чекам конечен одговор, конечен почеток на постапката после одобрувањето што UNDP го имат направено за конкретниот случај. Значи, во воспитно-поправниот дом Титово, лани, изминатата школска година, се спроведувало образованието. Мија, екипата на Мија беше во посета на домот. Видовме на теран дека има две училници, каде што можело тоа образование да се спроведува непричано. И ни кажа, како што вие веќе споменавте, дека било проект на UNDP, Министерството за образование. Но бидејќи станува збор за основно образование, зошто во оваа ситуација се дозволило образовниот процес да зависи од проект на UNDP? Нели постои некој начин за системско решавање на овој проблем? Како што споменавте, веќе побаравте од Министерството за финансии, но сепак ова е задолжение на Министерството за образование и на државата воопшто да обезбеди основно образование кое што нема да зависи од проекти, например во овој случај со UNDP. Се барале никакво системско решение? Да, јас истото како вие што го поставивте прашањето, јас ги гледав сите можности во решавање на системско, зашто секое решавање конкрет, јас UNDP и моменталната ситуација го спомнав само за побрзо или најбрз начин на решавање на проблемот. А системско има побарано да се, зашто се работи за концепт на основно образование, сега кога имаме нов концепт, но тука како Министерство треба да сработуваме и со Бирото за развој на образование, да се гледат и програмите, начинот на реализација на програмите и системско решавање. Зошто, кога го спомнав тоа системско решавање, во овој момент ги разгледувам сите можности и во основните училишта, кои се
поблиску во тој регион, во Тетово или во некој од локалните места во тие општини, зашто така и со директорот дискутиравме дека имал прилика од некој поблиско место, Јегуновце или нешто друго. Сите можности се гледат, но се работи зашто од прво до четврто одделение знаеме дека тие имат одделенски наставник кој и во просторот со слободни часови ќе треба да се најде начин одделенскиот наставник да биде во таа институција. Тука станува збор за деца над 14 години. Значи станува збор за деца кои што не завршиле можеби 7, 8, 9, сега може некој од нив. Па можеби имаат некој и од пораните класови. И од порано прво или според тие податоци ќе треба добра анализа да се направи. Кога ко спомнав бирото во овој процес сме, ќе треба да се усогласат и наставните програми кои ги учебните програми кои ги донесува бирото. И за тие учебни програми ќе треба конкретно да има во претходниот период. Денеска не го имам тој период зашто сигурно тој податок, сигурно тие информации со UNDP кога сега ќе ги разгледаме и претходна година можеби имале скратена учебна програма како може да се реализира, зашто јас со директорот видовме дека тие освен што бил успешен проектот, реализиран, сите имат земено и документи дека се завршени овој дел од основно образование. Ние разговаравме со директорот Данијел Антовски на ВПД Тетово. Тој ни посочи дека сте имале конструктивна атмосфера за време на средбата тука во Министерството и тој изрази очекување дека дури и овој месец може да почне образованието, односно ќе да продолжи образовниот процес таму. Сега вие велите септември, значи кога реално би можело повторно да се активира тој образовен процес и да се надоврзам? Кој мислите дека е одговорен за целата оваа ситуација која што е настаната? Каде алоцирате одговорност? Јас не сакам да излегувам од одговорността во оваа ситуација. Се подразбира дека треба да обезбеди Министерството за образование и наука. Прва ситуација. Втора ситуација, јас кога го спомнав септември, кажав дека во овој септември не сакаме како претходниот септември, што имаме во една учебна година. Трето што со директорот, тоа што со UNDP, во најбрзо време, така и од дел од секторот за основа, ми е кажано дека за најбрзо време ќе може да почнува. Тоа не можам да одредувам во кој период ќе почнува. Но за септември треба да ги гледаме сите можности, иако почнува другата недела или почетокот на април, зашто како што кажавме, тие немаат редовен наставен процес, учебен процес како што имаат во другите основни училишта. Во септември да се разгледа, зашто да не се повторува ова ситуација. Да најдеме начин, како што кажав, клучните институции, Биро за размена образование, Министерство за образование, сектор за основно образование за добар начин на системско решавање на овој проблем. Кој споменавте Министерството за финансии, дали ви одобрен буџет за вакво нешто? За спроведување, дали имате проблем со буџетот може? И тоа не зависи од вас како Министерството? Моментално како сите и во сите други согласности ние ги разгледуваме. Знаеме дека сега сме во комуникација со финансии и со делот на минималната плата. Ќе треба и тука да направиме некои промени во врска со промените што се реализира во основни средно образование. Не се работи за огромни средства. Мислам дека ќе најме разбирање. Поважно за мене е дека процесот да се реализира таму. А вредноста на средства во оваа ситуација е многу мала вредност од тоа што повеќе ќе добиваме од процесот. Но краток беше периодот од кога видов дека имат проблем, од кога разбрав дека имат проблем, со директор веднаш реализиравме состанок и во овој период сме во период на решавање на проблемот. Првично решавање ни е со како што е реализирано со UNDP. Второ, да ги гледаме сите можности за системско решавање. Мислам дека ќе најдеме разбирање во финанси за оваа проблематика. Уште за крај едно прашање, како ќе се надомести загубеното образование? Во овој период би нашле. Па, ќе видиме сите начини, зашто во некој дел од комуникацијата се работи и за период на COVID. Сега, не сакам дека да се вклучувам овде во период на COVID, дека знаете дека во претходно време и другиот образовен процес беше реализиран преку онлайн настава. Една од причините што може би во овој процес се оставен е и COVID ситуацијата. Имат различни начини за имат заради тоа што се работи во институција која е, како да кажам, може би да се најде и временски период за реализација на тоа.
Зошто во другите учебни установи, како што се училиштата, ние имаме учебна година, календар, секоја промена на календар има законска рамка. Овде гледаме сите можности за и тоа да се надомести. Јас сакам дека човековите права што секој ги има, секој тие треба да се достапни за секој.